Придобивките од еден ваков огромен проект, енергетски проект, се големи пред се за Македонија, но не само за Македонија, туку и за целиот регион. Како што велат сите упатени во оваа проблематика, се зголемува енергетската стабилност на регионот и на Македонија секако, но и ќе се подобри економијата. Како ќе биде движењето на турски тек и што се ќе се случува во регионот, според предпоставки, разговараме со Константин Димитров, кој што го следи од самиот почеток овој проект. Кажете ми, колку е битно за Македонија да фати приклучок кон руски тек? До сега имавме можност само да се приклучиме кон него и тоа беше убава вест која што граѓаните на Македонија, особено деловните луѓе, со задоволство го прифаќаа. А денеска, во ова бурно време, убаво е да зборуваме за политика, но за политика во енергетиката. На еден ваков начин, со овој проект, Русија направи вознемирување на Европа со тоа што мислеа дека ќе легнат. Она се пренасочи кон Турција, од јужен тек стана турски тек, но не е битно името. Битно е дека таа количина на газ се внесува во Турција, која што е голем потрошувач. Русија делумно, кусо време може, ќе загуби со испораката кон Европа, но со ова ќе натера Европа малкуцка посериозно да размисли за деловноста кога ќе се однесува со една ваква голема сила која што не само што располага со своите ресурси кои што се во Русија, но како паметни играчи, они ги имаат земено под концесија и околните извори на газ, така да се стеснува полето кај што можат европските компании да влезат и да направат некаква удар, да го зголемат протокот преку ТАП, кој што со едно вакво влегување на сега турски поток во ова, Малкуцка ќе почне да виси во воздух. Во Европа има такви гласови дека тој не е економски оправдан да влезе во Италија со тие 10 милиарди, кога овде зборуваме за 65 милиарди, огромна количина на газ што треба да дојде во Европа. Така, ова е секако големи игри, меѓутоа Македонија ќе профитира секако од ова. Па, сега ние велиме двајца кога се карат, белки некогаш третиот ќе добие добивка, ќе чари нешто. Ова е неверојатно добро за Македонија, добро е од економски аспект, но човек кога размислува за една состојба, кај што Македонија ќе се најде, како што велат, на огнената линија, веројатно ќе имаме, ако не се постигне консензус меѓу Европа и Русија за овој голем проект, може да биде дури политички и непријатно за Македонија. Ние сакаме од економска страна, ова е неверојатна придобивка, голема придобивка, безбедност, еколошка, финансиска, сигурност. Кога имате таков проект, веќе секакви потенцијални можности од немири се елиминираат. Скапа работа е да имаш тука некој да крши. Но, ваков проект е геополитички, геостратешки, голема игра е. Ние тука сега се наоѓаме во жижата нова и треба мудро да се следи, да се одигра некако паметно, да не излеземе на крај пак, би рекле, истепани заради нешто што некои големи, како што велат поговорката, кога слоновите танцуваат, страда травата или жавите, нема друга. Во техничкиот дел на проектот се вели дека земјите ќе треба и сами да инвестираат за да го донесат гасот до своите. Треба ли Македонија да размисли и да инвестира доколку ѝ се понуди оваа можност? Македонија, без да инвестира, ќе има придобивка наплатувајќи така наречена патарина. Ако вложи пари, ако се договорат, стануе на определен начин акционер, може да дели и дивиденда. Дури имаме информација дека Газпром ги има откупено од своите партнери, што бе има 50% акции во Газпром во Јужен поток, со едно, веројатно, итро намалување на вредноста на рубљата во еден определен момент, ги соборија вредноста на акциите, си ги откупија, и сега одеднашка придобивката и се други му станува нив на Газпром. Може да инвестира, ама сега веќе не сака да инвестира низ Европа. Вели, јас ќе инвестирам до грчка граница, натаке ви инвестирате или да најдеме заеднички некој
услови. Е, сега е прашањето. Дали Европа може да инсистира да помине низ Бугарија, како земја членка на Европската заедница, или доволно им беше на Русија два пати да подпишуваат договори па да ги извисат. Прво беше со Белене, второто е сега со Јужен поток, па да се решат за по економски навистина оправдана варијанта да помине тој гасовод низ Македонија. Географски, финансиски, тоа е победничка варијанта. Останува уште проблемот политичкиот, дали ќе се постигне консензус меѓу Европска заедница и Русија и Газпром, да нема некои политички проблеми, како што ни правеа, нас не тера да се откажеме од таа, да купиме газ, па камо ли ти дозвола да помине гасов низ Македонија.